Деновиве започна да се работи на реконструкција на внатрешниот дел и санација на соблекувалните на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Досега е завршена санацијата на теренот, а во вториот дел од реконструкцијата, освен соблекувалните, предвидена е изградба и на нови санитарни јазли. Веќе неколку дена се интензивно работи на внатрешното уредување на гардеробите и на соблекувалните, тоест одредените работи кои треба еден градски стадион да ги има, за да можеме со сите тие активности кои треба да ги завршиме, значи, за да може како град, како општина да аплицираме во Фудбалската федерација на Македонија за добиеме лиценца за меѓународни натпревари. Теренот е, сами гледате, значи, сите тие подготовки кои беа есента ги од страна, значи, на општината, од страна на луѓето кои се задолжени, сето тоа околу потхранувањето на травата, околу валирањето и другите работи се завршени. Значи, во делот на трибината, околу освежувањето на оградата, значи, се надеваме негде до крајот или до кај средината на април месец сето тоа да се заврши. Со оваа реконструкција на градскиот стадион Никола Мантов од Општинскиот фудбалски сојуз Кочани се надеваат на што поскоро добивање лиценца за меѓународни натпревари.